Во Виница одбележена 74 годишнината од формирањето на Четвртата македонска бригада. Настанот беше организиран на врвот Лисец на надморска височина од 1700 метри, каде има спомен обележје кое секоја година го посетуваат претставници од борците и од општинската администрација. На 23 јули 44 година тука се прибираат околу 200 борци, од кои се формирани три батаљони. Раководниот кадар на бригадата е командант Боро Милевски од Штип, кој 1963 година загина во земјотресот во Скопје. Заменик на командантот е генералот Васко Карангелевски од битолското село Брусник, кој беше после и командант на Скопската армиска област. При формирањето на бригадата од тие три батаљони, два батаљони од тука се испратени за Прохор Пчински, а еден батаљон останува тука во планината, тука да врши одредени дејствија. Борбениот пат на бригадата е 109 дена со изминати 1160 километри. Бригадата ги ослободува Берово, Блатец, Виница, Кочани, Делчево, Пехчево, но и градовите во Радовишко-Струмичкиот регион. Бригадата продолжува преку Плачковица, Радовиш, Струмица и тука има повеќе борбени дејствија и многу жртви има. И така тие некаде на 8 ноември веќе се завршува војната тука и тие пристигаат до македонско-грчката граница. Тоа е патот на целата бригада. Бригадата брои 88 жртви и 120 ранети и инвалиди.